Добар ден, добре дојдовте дечки во уште една нова епизода на Имам нешто да те прашам. Ти кажам бе брат. Прашам бе брат. Ова е да те прашам. Ова е да те прашам. Еде истото е. Имам нешто да те прашам. Бајлар. И погодите кој е македонскиот хит, македонската песна, кој е авторот на песната и измислувачот и кое е значењето на текстот кој ќе го прочитате. И сега да го протумачиме стихот? Да. Ајде, можете. Апсолутно. Ајде, првата песна. Елвир Мекич. Елвир Мекич. Песната Може да ја запееме? Как се викаш од Врчак. После два од Елвир Мекич. Точно така. А Врчак не е овде? Верен фан. Истиот не е тој. Јован Јованов, некаде после два, да. Елвир Мекич? Да. Некаде после два, ако не морам да те разбудам. Како да почнам да ни прочитам. Нешто има згрешено, изневерено. Авторот во ова сакат реално да кажат, многу би било просто да се мисли на женско во овој случај, сака да каже дека тој неуморно размислува сам со себе и дека дури после 2 сатот, ако не заспала мислата, тој ќе е тука да ја размисли. Второт, ја барат после два за сигурно не да и се извини, ама сега мора да стигне некако и да. Јас мислам дека е сигурно ова некоја модерна дешавка, како што и песнава, и се дешават во доцните часови после два, и ако девојката не е заспана, нели, треба да го сослушат, бидејќи тој испаднал будала. Муимет за врзлама направено. Муимет речено те вара тоа и сега испадна будала. Да, се Како согласувам. Јас мислам дека сепак мисли на дилерот. Дека во сепак после два, мора да те разбудам. После 2 навечер или после 2 поручек. Мислам, тоа е сосема друга метафора тука може да значи, ама ќе оставиме Да. во коментари ќе оставиме да ни кажете. Авторот овакви случаи, поготово за вакви подлабоки песни, остава некој простор за интерпретација, да речем, на слушателот. Може да работелат во смени. И али во сабота избрана лудио. Во сабота, која будала и испадна. И песна напишал. Можно е, не ви... Не викам не. Му ги имаш кажано прашање. Ова е Кластер. Не знам чива е песна, никогаш не научив. Ама чива. гледај колку се маркантни зборови. Па стига како нашиве петоци. Да. Сега Тапа Џонсон. Да, и само може не можеме цел град дома да го збираме. Да. А инаку што сака да кажат во моментов, Ни правиме журмур. Журмур. Хефа бујру. Забава до бесвест. Да. Та, Така да. се вика. Как се вика, ја само што свира. Ова е забава до безсвест. Заебе забава до безсвест, да. Епте ми јака Бидејќи песна. цел град е кај мене дома, јас правам журмур. Бенхур хеф бујру Хефа бујрум. брат до максимум. Нови, Не нови. новиот па Нови. Мислам дека сака да се направи мангуп, демек цел град е сега кај мене, па демек ако сакаш дојди се едно ми, а можда немаат врска, само сака да дојди. 2000-та за војната изгледа полициски кој имало и петот надвор ништо живо, се гледа тапа. Еден чисто одраснет едно младечко лудило, една журка, едно за времињата кои одмина, како беше во 90-тите, И во 80-тите, Физискиот час. како и во 70-тите, дека секој ден е петок, ни работа, ни сабота. Колку јазици, брат, а моментално денешнава естрада ова го прави, ваква музика со англицизми, со шпанизми, со интернационализми, да, овде дури имаш и турцизам, бујрум. Не знаеме, може да датират уште на пиратското време, кај што бујрум, демек дојди на рум да пиеме, демек бујрум. Или му нешто друго да значи. Демек, ама дојди сигурно, значи, дали да дојдеш или на рум да дојдеш, Да. пак можеш румот само да го додаеш на бујрум. Бујрум.
Не знам која е песнава, ама јас од това би предпоставила дека Кукулеле, не. Да, кукулеле? не знам. Валда многу време ја молит и си викат или ќе прифатиш и ќе те носам, ќе те шетам или те носам бардовци, тоа е, нема ти или. Ај прошетај се, да не молиш Бога да те прегазам. Јо, ке го видиш Стамбул од предашење. Кукулеле, да, од Стамбул до Бардовци. Стамбул, так, со се Бардовци, да. Ове сака, Да е туба да не ти. ова сака да кажеш дека се најоткачени во естрадата кукулеле, Да. мислам, едноставно не треба да значи нешто текстов за кажиме колку се јаки тие. Ама подобро да го видиме Стамбул него бардовци. Што представува песна за тебе? Кој од Кукулеле никогаш нивните текстови нема не значење. Никогаш. Толку се длабоки, значи, Да, брат, нешто слично на Архангел, брат. дефинитивно. Дека и во Стамбул, во тие мрачни времиња, во тие златни времиња, да речем, на Османлиското царство, дека и тогаш имало луди, не било све кој што треба. Како мислиш, луди? Дека имало и тогаш луди. Секогаш имало некој што не припаѓа во општеството, што е луд, малку налудничав, колку и да звучи тоа. Налудничао. Еве девета, да, веќе помина, чекај десета. А Тоше Проевски, да. Лименка. Лименка од Тоше Проевски, ови ти се најлесни. Така почни да е, бре. Ова е Тодор Проевски. Да. Така, ова е фамозната Лименка. Лименка. И фамозниот текст парам, мислам, Григор Копров овде е тотално... Ето, мислам 10 поени. Парам, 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 пам, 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 парам, парам, пам, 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 парам, парам, пам, пам. Да. 9-10 кона на мајка на Марике ме подсети. Анализирај ти горе, јас доволна. Парам, парам, пам, парам, пам, пам, парам. Значи, јас ова секогаш сум го интерпретирала дека не е за Лименка, дека не е за Лименка песнава толку сладка е. Црвени, зелени, жолти, зашто пак вистина? Ова е за Лименка од тие црвените, зелени, жолти, што ги има на времето од Скопско. Вие млади генерации сте не ги знаете. Затоа вика 9-та веќе помина, чекај 10-та веќе ќе помини година од кај што ги укина овие. Црвени, зелени, жолти. Што му да мисли? На Гуарана, црвени, жолти. Мој кива стварно ми иде, учит мора и црвени, зелени, жолти. Вака текстот му е кога го читат, економија читај парам, парам. Да сака да каже црвени, зелени, жолти, не е битна расата, битно е дека сите сме убајливи. Ма нема ништо против, секоја моја ќе биде тоа е добра. Ова парам ми е малце, тоа не го знам, тоа не го научи. Да прашате друго. Ама ова парам, пам, парам, тоа ме интересира. Или може да се врсти на фанта ова, или зелено и жолто имате, црвено е винодно, така и вино со фанта. И да мешаш. И ова парам е веќе кога ќе почнеш да паѓаш парам парче. Ова е да ме копис на скалите. Нашите сокрајани. Да, бе. Брос, крос. Ова е големиот хит Да. од едни единствени Брос. Познато, звучи познато. Овие се може да овие море брајката од Брос. Ова Брос е? Да. Шо? Ова е првата песна, брат. Каде ми си ти? Автор на песна се мислам дека тие ни дечки Брос. Да, Брос Крос. Авторот овдека се пушта на многу охридски начин, значи баш во стил. Во охридска авантура. Вие ни пројде дела нигде, само зборови, значи овдека се бараше летна авантура. Шила. Да, пошто сакчиња да бе. Да. Препознатливо. Да. Ама да се остава со ролериве, тоа си илја преференца на авторите. Да. Зашто ние со ролери и крукчиња многу се одбарачи не сме можеле. Ама во спотот се обидува и со ролери. Да. Ама не беше баш некако успешно. Ова е летен хит.
летен хит, значи сите знаеме како е кога лето дојде, што би рекле каде ми си ти. Лето дојде, што би рекле каде ми си ти, значи таа носталгија кон својата сакана која што треба да пристигне од Шведска, мислам беше да ја бара, тоа само на лето доаѓа. И ги кој ја бара да до Шила, значи во Шила имаш најдобри стокчиња, цедени, смутиња, кафе со цеден портокал, имаш акција исто така. После ставаш крупче со ролери на по патека, по крај езеро и до парк и назад. Да. Ам сега ролериве, тоа значи демек во движење. Ме разбираш, сокови ролери. Така, Сепак се работи за Крупче, ако сакаш со ролери. ролери, да. Можете да поразговарате с авторот, мислам дека е во обкружување во... Да, ќе пеме на крај лето. Мене ми влечи некаде на кај Умберто Еко. Има нека нота, како се вели некој стих. да слушнете обавезно. Лето дојде, шо би рекле, каде ми си ти? Јуни пројде, дела нигде, само зборови. Само зборови. Дојди Шила, ке те носам, јас на сокови. Сокови. После крупче, ако сакаш и со ролери. Шо? Кај ќе ве слаше? Обавезно да слушнете песна Да. на YouTube, многу добра. 3 песни име. Или тоа да дојдете на свирка на Брос, ако имат свирки. Фала ви за се. Лето дојде, шо ви рекле, каде ми си ти? Јуни пројде, дела нигде, само зборови. Дојди Шила, ке те носам, јас на сокови. После крugче, ако сакаш и со ролери. Лихни да кај ќе ве слаше.